нови и интересни содржини во најновото издание на Урбан Блог. Добре дојдовте. Еве што ќе гледате. Во новиот Урбан Блог ви откриваме како најлесно да патувате со мали деца, но и кои дестинации се најдобри за нив и каква храна е добра да јадете во текот на летото. Останете тука, по рекламите почнува новиот Урбан Блог. Кога планираме летен одмор со деца, тогаш е добро познато дека вистинското место не е нималку лесна задача. Се бараат совршени песочни плажи, плитка и топла вода, природна сенка и секако мирни шеталишта каде што целото семејство ќе може да ужива. Денеска во Урбан Блог правиме комплетен водич низ најдобрите дестинации за летен одмор со деца. Па да ги погледнеме. Патувањето со мало бебе или дете може да звучи како логистички предизвик. И реално така е. Но тоа не значи дека мора да се откажеме од морето, сонцето и семејните авантури. Ивана Бојаник Милковиќ, позната на Инстаграм како Ивана Travel Stories, тестираше неколку дестинации за време на незините патувања низ Европа, кои се покажаа како вистинско откритие кога станува збор за семејно патување со деца. Откако ги сподели со нас своите препораки за најубавите плажи на Халкидики, таа сега ги носи летните дестинации идеални за деца по нејзин избор. А ние истите ви ги пренесуваме и вам. Ситонија Халкидики, грчки класик со причина. Ако сте родител на мало бебе, барате мир, чиста вода, сенка и плажа до која не мора да се качувате по скали за да стигнете. Затоа Ситонија е апсолутно број 1. Заливот Кариди во близина на Вурвуру е совршен за деца. Водата е плитка, морето е мирно, а боровата шума покрај плажата обезбедува природна сенка. Транија Муда е исто така еден од фаворитите. Тие велат дека биле таму со 7-месечно бебе помеѓу Никити и Неос Мармарас и не морале да се грижат апсолутно за ништо. Во близина има продавници, пекара и аптека. Ако не сакате хотелски сместувања, има и апартмани кои се прилагодени за бебиња. Ако имате постаро дете, секое место е полно со активности за деца навечер, додека некои плажи имаат и аквапарк и секако гиро за секој ден. Словенија, алпски воздух, езера и семеен мир. Може би не е првата асоциација кога ќе помислите на лето, но Словенија е вистински рај за родители со деца, особено доколку ја сакате природата. Блед и Бохињ се идеални за семејни патувања. Езерата се чисти, температурата на водата е пријатна, а веднаш по брегот имате игралишта, велосипедски патеки и мали кафулиња со локални деликатеси и познатото крем сирење. Поради својата географска локација, морето и Алпите се на 1 час возење, па тоа е идеално. Сместувањето е често прилагодено за семејства, а се е максимално организирано. Од паркинг до столчиња за хранење во рестораните. И бонус, можете да спакувате носилка за бебиња и количка и да уживате во прошетките низ шумата и во пикник покрај езерото. Певко хори Касандра, за родители кои сакаат и море и кафе. Оваа дестинација е одлична ако сакате да комбинирате семеен одмор со лежерни излети. Шеталиштето е полно со кафулиња и столчиња за хранење, продавници за играчки и плитки плажи. Многу хотели нудат семејни соби, а на секој чекор може да најдете се што ќе заборавите. Од пелени до цуцли. Плюс, ако патувате со друго семејство, се е во близина и лесно е да се организирате. Тоскана. Да, навистина. Агротуризам и мир. Ако Грција и морето не се на вашата агенда, Тоскана нуди прекрасни опции за престој на село, каде што децата можат да трчаат наоколу, да гледаат животни и да дишат чист воздух. Домакинствата што се занимаваат со агротуризам имаат се што му е потребно на едно семејство, од кујна до базен со плитка површина за деца. Плюс вечера под маслинки додека бебето спие во колечка. Сите ќе се согласиме. Ако сте обожаватели на Италија, ова е дестинација која наскоро треба да ја посетите. Златибор, Тара, лето во Србија. Ако барате летен одмор некаде блиску, планините во Србија се одличен избор. Свеж воздух, прекрасна природа, езера, природна сенка, вистински одмор за целото семејство.
Сместувањето што се нуди е навистина разновидно, па сигурни сме дека ќе најдете нешто што ќе одговара на вашите потреби. И совет за крај. Каде и да одите, клучно е дестинацијата да има сенка, мирно море или базен, сместување без скали за колички и близина до аптека, маркет, пекара. Исто така, не тргнувајте без патничко осигурување. Со децата помалку е повеќе, но насмевки на плажа и нивната среќа кога ќе го допрат песокот за прв пат, нема замена за тоа. Семејното патување може да биде незаборавна авантура и да ни носи најубави спомени. Но исто така може да се претвори и во вистински тест за нервите на родителите, ако не се добро подготвени. Од добро познатото прашање, уште колку возење има по 10-ти пат, па се до неочекуваните ситни кризи на задното седиште. Едно е сигурно, патувањето со деца бара добра организација, трпение и неколку проверени трикови, а Урбан Блог во продолжение ви ги открива сите практични совети за патување без стрес. Без разлика, дали планирате одмор на планина, покрај море, се релаксирате на село или авантура во Европа, или некоја светска метропола, едно е сигурно. Нема да можете да го направите тоа ако не се подготвите добро. Одморот со деца е неизбежен ако сте вистински грижлив родител. Пожелен ако сакате да воспоставите силни семејни врски што ќе траат со децении и е можен само ако добро се организирате. Слушнете нашата листа на совети и вашиот одмор може да почне. Пред да одите на одмор, нема вистинско време да започнете со подготовки. Најдобро е сами да процените колку е големо вашето семејство, односно колку деца имате. Дали работите до датумот на патувањето, колку години имаат децата, каде патувате, колку дена. Во секој случај, подобро е да си дадете повеќе време за подготовка, за да не се нервирате поради многу работа во последен момент. Објаснете им на вашите деца што да очекуваат. Децата генерално се чувствуваат непријатно и лесно стануваат нервозни кога се случуваат многу нови и неочекувани работи околу нив. Затоа, обидете се да разговарате со нив и да им кажете што да очекуваат. Например, ако патувате со вашите деца во голем град, кажете им дека улиците ќе бидат бучни, дека ќе пешачите многу и така натаму. Ако одите на одмор во село, кажете му на вашето дете за животот во селото, дека таму има многу домашни животни. Резервирајте однапред. Многу млади парови патуваат низ светот без резервација или резервација за сместување. Тие обично сакаат да стигнат до посакуваната дестинација, да ја почувствуваат атмосферата и дури потоа да изберат каде да престојуваат. Овој вид организација не се препорачува ако патувате со мали деца. Се што ќе посакате кога ќе стигнете на вашата дестинација со мало дете, е веднаш да се сместите и да одморите од патувањето, без дополнителни активности и нервоза. Затоа е најдобро да го резервирате сместувањето пред да одите на одмор со вашите деца. Искористете ги попустите за деца. Кога резервирате сместување или купувате билети за превоз, можете да добиете разни попусти. Например, повеќето авиокомпании превезуваат деца под 2 години бесплатно. Многу превозници нудат 50% попуст за деца под 7 години, а можете да заштедите и на хотелското сместување. Основните лекови се задолжителни за одмор со деца. Факт е дека секоја добро одржувана туристичка дестинација веројатно има аптека, но без оглед на тоа, подобро е да бидете подготвени за евентуалности. Обавезно понесете топломер, лек за намалување на температура, антихистамин за деца со алергии, маст за ублажување на каснување од инсекти, комплет за прва помош, капки за нос, капки за очи, пробиотик, раствор за рехидратација и задолжителна терапија доколку детето ја има. Пронајдете комплетна аптека за патување тука. Прашајте во туристичка агенција и по пристигнувањето на местото каде што се наоѓаат клиники за итни случаи, во случај да ви бидат потребни. Без разлика какво превозно средство користите за одмор со деца, возењето може да биде предизвик дури и за најотпорните родители. Доколку е можно, обидете се да го координирате времето на патување со нивното време за спиење. На тој начин ќе поминете барем дел од патувањето во мир. Иако не се препорачува под нормални околности, препорачливо е да ги забавувате децата со храна на пат. Спакувајте доволно грицки, сокови, вода и освежителни пијалоци и давајте им ги на децата по потреба.
Не заборавајте ги задолжителните хранливи грицки во форма на сендвичи со салата и житни плочки. За бебињата кои користат млечна формула, не заборавајте да понесете доволно. Електронските уреди се апсолутно неопходни за пат. Во комбинација со добри слушалки, тие можат да обезбедат на вашето дете часови забава, секако, не континуирано. Исто така, лесно можете да ги окупирате децата со интересни сликовници, играчки, користете трик. Купете неколку нови пред да тргнете, бидејќи овие предмети ќе им бидат нови и интересни и тие ќе бидат ангажирани со нив подолго време. Ако ги вклучите децата во вашите тековни активности, тие ќе се чувствуваат похрабри и поцелосно. Дополнително, ако овие активности развиваат чувство на заедништво во семејството. Постарите деца секогаш може да влечат помали куфери на тркала, а можете да ставите и ранец за помало дете на нивните рамена. И сега пристигнавте. Морето е сино, планинскиот воздух свеж, селскиот пейзаж е волшебен. Новиот град е предизвикувачки, а спа центарот лековит. Каде и да сте, стрекни сте затоа што вашиот одмор може да почне. За да биде успешен, обрнете внимание на неколку детали. Проверете безбедноста на сместувањето. Електрични приклучоци, остри работи, скали, безбедност на терасата. Тоа е нов простор и мора да се осигурате дека е безбедно да престојуваат вашите деца. Исто како што го возите вашето дете во детското седиште дома, треба да го направите истото ако изнајмувате автомобил на одмор за деца. Агенциите за изнајмување автомобили обично нудат и детски седишта како дел од нивната понуда. На одмор не заборавајте дека појасите за спасување се неопходни за возење чамец или пловење. Бидете сигурни дека ја користите целата потребна заштита опрема при скијање. Веројатно е сосема непотребно да ги потсетувате родителите дека треба да внимаваат на своите деца. Туристичките места обично се преполни со туристи. Улиците се преполни со шетачи и често пати преполни со различни тезги и штандови за продажба и презентации. Многу лесно децата може да се изгубит и вие да ги изгубите од вид. Еден од триковите што ги користат многу родители е детето да носи белешка со телефонскиот број и основните информации на родителите. Ако детето е постаро, може да го запомни и телефонскиот број. За одмор со деца во странство, подгответе белешка на јазикот на земјата во која престојувате. На овој начин, детето со помош на други родители полесно ќе ве пронајде ако се изгуби. И конечно, децата се различни, исто како и ние возрастните. Не секое дете ќе ужива во 10 дена поминати на плажа. Планирајте дополнителни активности, како што се возење со брод, посета на археолошко наоѓалиште или блиско село. Прилагодете го планот и програмата за активности за да ги вклучите интересите и преференциите на секое дете, како и потребата на најмладите за забава. Само на овој начин ќе можете да се осигурате дека сите ќе уживаат. Каде и да одите на одмор со вашите деца. Имајте убаво лето. Летните горештини бараат посебна енергија, а клучот да се чувствуваме лесни, свежи и исполнети со виталност се наоѓа токму во нашата чинија. Во најтоплиот период од годината, нашето тело бара храна која што хидрира, лади и ни ги дава сите потребни витамини. Но која е таа супер храна која треба да ја имаме во летното мени? Останете со нас, во продолжение ви ги откриваме најдобрите супер намирници за лето. Во ерата кога здравјето и долговечноста стана императив, суперхраната зазема се поважно место во исхраната на современиот човек. Иако концептот на суперхрана не е нов, новата генерација ни носи се поширок спектар на храна која не само што е богата со хранливи материи, туку придонесува и за подобар имунитет, енергија, ментална јасност и општа рамнотежа на телото. Суперхраната е збирна храна која се карактеризира со висока концентрација на хранливи материи, витамини, минерали, антиоксиданси, влакна и други биоактивни соединенија. Овие намирници имаат потенцијал да го подобрат здравјето, да спречат хронични болести и да поддржат оптимално функционирање на телото. Новата ера на суперхрана не е само за екзотични овошја или растенија, туку и за иновативни и одржливи извори на храна кои ги следат современите трендови. Еве кои се трендовите за суперхрана за 2025 година. Адаптогените растенија се природни соединенија кои му помагаат на телото да се прилагоди на стресот и да ја врати рамнотежата. Меѓу најпопуларните се ѓумбирот, ашвагандата, печурките реиши, маката и гинсенгот.
Тие ја поддржуваат менталната јасност, ја намалуваат анксиозноста и помагаат во борбата против замор. Алгите како спирулина, хлорела и вакама се богати протеини, витамини од Б комплекс, железо и јод. Овие намирници ја поттикнуваат детоксикацијата, го подобруваат метаболизмот и го зајакнуваат имунолошкиот систем. Ферментираната храна како кимчи, комбуха, кефир и мисо станува се популарна поради нивната способност да го поддржат здравието на цревата. Здравиот микроб е клучен за добар имунолошки одговор, правилно варење, па дури и ментално здравје. Покрај традиционалните извори како што се наут и соја, протеините од растенијата како што се коноп, грашок стануваат се поважни. Овие извори се богати со есенцијални аминокиселини и представуваат одржлива алтернатива на животинските протеини. Киноата, амарантот, хилдата и камутот се познати по нивната висока содржина на протеини, влакна и минерали. Тие се одлична замена за рафинирани житарки и поддржуваат стабилно ниво на шекер во крвта. Суперхраната делува на повеќе нивоа во телото. Прво, таа обезбедува антиоксиданси кои ги неутрализираат штетните слободни радикали и на тој начин го забавуваат процесот на старење на клетките. Потоа, таа е богата со хранливи материи кои го поддржуваат имунолошкиот систем, правејќи не поотпорни на инфекции и болести. Покрај тоа, влакната од суперхраната го поддржуваат здравието на цревата, додека адаптогените позитивно влијаат на хормоналната рамнотежа и го намалуваат стресот. Не треба да се занемари ниту влијанието врз менталните функции. Квалитетната исхрана директно придонесува за подобра концентрација, меморија и емоционална стабилност. Како да вклучите суперхрана во вашата дневна исхрана? Интегрирањето на суперхраната не мора да биде комплицирано. Можете да додадете спирулина или хлорела во смутија, да користите ашваганда како додаток во чајот, да вклучите ферментирана храна како прилог на оброците или да го замените белото брашно со псевдожитарки во подготовка на леп и печива. Клучот е во разноврсноста и умереноста. Суперхраната не е магичен лек, но е моќен сојузник на избалансиран начин на живот. Новата генерација на суперхрана е многу повеќе од тренд. Тоа е еволуција на начинот на кој ги храниме нашите тела и умот. Следејќи ги современите научни сознанија и промените во животната средина, оваа храна носи бројни придобивки, од зајакнување на имунитетот па се до поддршка на менталното здравје. Инвестирањето во квалитетна и разноврна исхрана преку суперхрана е еден од најдобрите чекори кон поздрав и повитален живот. Јагодите не само што се супер вкусни, тие се хранливо богати и даваат бројни здравствени придобивки. Еве неколку причини зошто е добро да ги јадете секој ден. Јагодата е член на семејството рози и едно од најпопуларните овошја во светот. Постојат повеќе од 10 видови јагоди кои се разликуваат по вкус, големина и текстура, но сите имаат ист карактеристичен облик на срце и црвено месо со семки. Ако ги прашаме биолозите, јагодите всушност не се овошје. Тие ги носат своите семиња од надвор, бидејќи развиваат лушпи од кои може да се развијат сосема нови растенија. И од гледна точка на биологијата, тоа не се карактеристики на овошјето. Покрај тоа, тие припаѓаат на семејството рози, што ги прави цветови. Сепак тоа не значи дека тие не се хранливо вредни и дека немаат здравствени придобивки. Напротив, антиоксидансите во јагодите, вклучително и витаминот С, можат да го поддржат вашиот имунолошки систем и може да ги намалат шансите да се разболите. Јагодите исто така можат да помогнат во контролата на воспаленијата, да го контролираат шекерот во крвта и да штитат од здравствени состојби како што се висок холестерол, рак, срцеви заболувања, мозочен удар и диабетис. Јагодите се одличен извор на следниве хранливи материи кои се важни за здравието на луѓето: магнезиум, фосфор, калциум, калиум, фолат, витамин К и манган. А кога ќе се спојат хранливата вредност и здравствените придобивки од јагодите, доаѓаме до следниот заклучок. Јагодите се нискокалорични и сладки по вкус, па добро функционираат како здрава алтернатива за сладките и пудинзите. Го подобруваат и здравието на срцето. Јагодите се богати со шарени пигменти кои имаат заштитен ефект. Се смета дека овие антоцианидини имаат голем број потенцијални здравствени придобивки, вклучително и спречување на воспалителни состојби и срцеви заболувања. Наблюдувачки научни студии го поврзуваат редовното консумирање јагоди со помал ризик од срцев удар.
Може да помогнат и во контрола на крвниот притисок, како извор на хранливи материи погодни за срцето, вклучувајќи калиум, фолна киселина и витамин С. Јагодите можат да помогнат во контролата на крвниот притисок, а го регулираат и шеќерот во крвта. Се чини дека јадењето јагоди го забавува варењето на гликозата и ја намалува употребата на инсулин, особено кога се јаде со оброк богат со јаглени хидрати. Помага и при диабетес тип 2. Јагодите содржат соединенија наречени полифеноли, од кои 2 елагична киселина и елагитанини покажаа изненадувачка вредност кога станува збор за одржување на диабетес тип 2. Поточно, се чини дека тие го регулираат шеќерот во крвта, но потребни се повеќе истражувања за да се потврди тоа како научно докажан факт. Добри се и за кожата. Јагодите помагаат да се зголеми производството на колаген. Ова за возврат помага да се подобри текстурата на кожата. АХ присутни во јагодите помагаат во ексфолијација на мртвите клетки на кожата, откривајќи светол и сјаен тен. А помагаат и во контрола на тежината. Јагодите имаат низок гликемиски индекс и како такви помагаат во умерено ослободување на шеќерот во крвта. Студиите сугерираат дека диетата со низок гликемиски индекс може да биде корисна за контрола на тежината и за намалување на инциденцата на болести поврзани со дебелината. Ја подобруваат и меморијата. Растителните соединенија, наречени флавоноиди, помагаат да се зачуваат функциите на мозокот, особено меморијата. Се смета дека тие го намалуваат ризикот од Алцхајмерова болест кај постарите лица. Може да ја ублажат и болката во зглобовите. Антивоспалителни ефекти на јагодите можат да ја ублажат болката при заболување на зглобовите како што е остеоартритисот. Една студија објави намалување на болката и воспалението кај дебели возрастни лица кои консумирале 50 грама пијалок направено сушени јагоди дневно во текот на 12 недели. Го помагаат и варењето. Јагодите се богат извор на полифеноли и растителни влакна, од кои двете имаат пребиотски својства, што значи дека обезбедуваат извор на гориво за корисните бактерии кои живеат во нашите црева. Со редовно вклучување на јагодите во вашата исхрана, можете да го поттикнете зголемувањето на корисните бифидобактерии. Иако повеќето од нас можат без проблем да уживаат во јагодите, тие се чест алерген, особено за малите деца. Ако имате алергија на полен од брезе или јаболка, поголема е веројатноста да развиете секундарна алергија на храна на јагоди. Јагодите заедно со овошјето, вклучувајќи јаболка, праски, авокадо и боровинки, содржат природни хемикалии. Некои луѓе се чувствителни на овие соединенија и можат да доживеат алергиска реакција, вклучувајќи осип на кожата. Јагодите исто така содржат соединенија кои може да ја попречат функцијата на тироидната жлезда, така што оние со болести на тироидната жлезда треба да го минимизираат нивниот внес. И на крај јагодите се богати со хистамин, што значи дека оние со нетолеранција на хистамин можеби ќе треба да го ограничат нивниот внес. Во принцип, дали јагодите се здрави? Сладките и сочни јагоди носат многу на трапезата. Тие се сладки, но со низок гликемиски индекс и малку калории. Наместо да го зголемат нивото на шеќер во крвта, јагодите можат да помогнат во забавување на варењето на гликозата и да ги намалат скоковите на инсулин, што ги прави здрав избор за оние со диабетес тип 2. Ако сте загрижени за алергии на храна или имате какви било други грижи, ве молиме контактирајте го вашиот општ лекар или регистриран диететичар за упатства. Тоа беше се за денешното празнично издание на вашиот омилен Урбан блог. Со нови содржини ви закажуваме повторно средба за 7 дена во истото време на истото место. Довидување!